Добар ден од Добра земја од овдека во Струмица. Екипата на Добра земја го посети регионот кој што е најголемиот извозен центар на раноградинарски и воопшто градинарски производи од Република Македонија. Ги посетивме вредните производители на храна од повеќе села во околината на Струмица, ќе ги наборам само Куклиш, Баница, Чанаклија, Велјуса. Останете со нас. Еве што ќе гледате. После една ваква состојба и самите земји членки ќе бараат еден позасилен мониторинг на земјоделските производи од Македонија. Хазината политика влие врз подигнувањето на свеста, меѓутоа ние како агенција за храна и ветеринарство до сегашната практика не сме задоволни во тој дел. Се подготвуваш за свадба, так, всушност. Така, да. Меѓутоа работата не вече трпи. Вече да се верам, да. Значи работата не чека. Значи кравите не знаат ни празник, ни не обичен работен ден. Пчеларот треба да превенира внесување на болести и заразување на своите пчелни семејства. Големиниот обем на откуп и продажба на земјоделски производи покажува оти вложувањето во земјоделството дава резултати. Откупот и продажбата на земјоделски производи во септември годинава во однос на истиот месец лани се зголемени за 63,6%, само кај индивидуалните производители зголемувањето е 143%, рече Груевски. Земјоделците, како што рече, инвестираат во поголемо и поквалитетно производство, што пак им овозможува од остварениот профит да вложуваат во механизација, нови површини и сите други активности кои произлегуваат за зголемување на производството. Во Кочанско се формирани две земјоделски задруги по иницијатива на владата и на ресорното министерство за формирање задруги и здружување на земјоделците. Во двете земјоделски задруги во населените места Горни Подлог и Облешево влегува 20 земјоделци, а нивниот број се очекува да се зголеми. Се очекуваат уште две нови земјоделски задруги во населеното место Чешиново и во градот Кочани, зашто се подготвени документите за регистрација. Со формирањето на задругите и на здруженијата на земјоделците во регионот, тие ќе можат максимално да ги користат бенефициите во добивањето субвенции, набавка на механизација и организиран настап во земјата и во странство. Општина Прилеп преку Агенцијата за финансиска поддршка за земјоделството и руралниот развој обезбеди два проекти од вкупно 21 милион денари за инфраструктурни зафати во двете најблиски населени места – Мало и Големо Конјари. Првиот проект во вредност од 15,5 милиони денари е за канализацијска мрежа и мини пречистителна станица на отпадните води во Мало Конјари, а другиот е во вредност од 5,5 милиони денари за изградба на 4 улици во селото Големо Конјари. Проектите ќе се реализираат до година. Тогаш ќе се заокружи уште еден голем проект за селото Големо Конјари, каде ќе се гради фекална канализација со пари од Светската банка за обнова и развој, од каде преку владата се обезбедени 450 000 евра. Двете села се речиси приградски населби на Прилеп со вкупно 2000 жители, кои главно се занимаваат со земјоделство и сточарство. Големи проблеми имаат производителите на раноградинарските производи. Се жалат дека нивниот рот не е конкурентен ниту на домашниот пазар заради скапите енергенци, а уште не е решен и статусот на земјиштето. Нерешеното прашање со земјиштето ги попречува да аплицираат за кредити во банките и за средствата од ИПАРТ, посочуваат од Сдруженијето на земјоделство и прехранбена индустрија во Стопанската комора на Македонија. Производната цена на 1 килограм домат достигнува околу 40 денари. Од друга страна, веќе имате конкуренција на пазарот од Албанија, Турција, Кина, од каде што 1 килограм домат со транспортни трошоци чини 30 денари, забележуваат од таму. Во Македонија има вкупно 17 оранжерии на површина од 240 хектари. Во нив се вработени над 1300 лица, додека 3/4 од производството оди за извоз. Не е човечки со закани за тужби и судски рочишта да се замолчуваат земјоделците, особено што ние со чесна работа произведуваме храна и посветуваме огромно внимание на здравото и квалитетно производство, кои се трудиме да го продадеме како бренд надвор од Македонија, наспроти оние кои на брзина, па макар и со затруени краставички, сакаат да заработат. Се вели во реакцијата од Асоциацијата на земјоделците, по реакцијата од лидерот на СДСМ Зоран Заев. Од асоциацијата оценуваат дека навредите врз земјоделците не може да го избришат фактот оти со продажба на отровни краставици се нанесува штета на македонскиот извоз.
Веќе цела недела како краставичките, односно корнишоните, македонски производи во Хрватска се главна тема во македонската јавност. Но да ја оставиме политиката на политичарите. Ние се обративме до агроекономистите за да видиме какви последици може еден ваков излет да предизвика кон македонското производство, кон македонскиот извоз на овој најригорозен пазар во светот. Македонија се бори и ги користи сите средства за да го освои европскиот пазар. Поточно, сите легални средства за да го освои најприбирливиот и по безбедност на храна најригорозниот пазар. Тој пазар се држи до пропишаните норми и не дозволува излети, особено ако доаѓаат од држави производители кои не се дел од тоа семејство. По неодамнешното случување поврзано со корнишоните извезени во Хрватска, каде беа констатирани повисоки вредности од дозволените на пестициди, Добра земја побара мислење од агроекономистот Драги Димитриовски, декан на Факултетот за земјоделски науки и храна, какви санкции може да предизвика овој инцидент во иднина на македонскиот извоз. Професоре, од областа на агроекономијата, колку е лесно, односно колку е тешко да се навлезе во еден пазар како што е Европската унија, зашто се вели дека е еден од најригорозните во поглед на безбедноста на храни и во однос на поставените стандарди, и колку лесно може да се наруши таа доверба и што тоа би значало? Значи, не само пазарот на Европската унија, било кој пазар, многу тешко се стекнува, односно тешко се влегува. Значи, тоа е макотрпна работа од подолг временски период. Најпрво, сигурно, преку производи кои што имаат компаративна предност, значи, кои што Македонија подолго време е позната како квалитет, како земја од која што доаѓале производите, како една традиција. Сигурно дека со развојот на земјоделското производство се модернизира тоа производство, се обезбедува подобар квалитет, од година во година растат и тие послебезбедбените активности. Сето тоа, значи, придонесува да од година во година се зголемува извозот на македонските земјоделски производи и се освојува тој пазар. Меѓутоа, кога ќе се освои тој пазар, што е извонредно тешко, зашто сигурно дека постојат големи вложувања, не само во самиот процес на производство, него и во целиот оној маркетиншки дел, значи да се изрекламира производот, да се добро спакува, да се однесе тамо, преку одредени постапки кои што можат да се случат, многу брзо се губи довербата, значи производителите може да се одвратат, односно потрошувачите на тој производ може да го нарушат угледот на генерално на сите производи кои што доаѓаат од државата и оние производи кои што биле традиционално присутни да полека опаѓа интересот за нив од страна на државата која што го увезува. Пазарот на Европската унија се смета дека еден од најригорозните во однос на безбедноста на храна и дека многу е тешко достапен за нови земји, за нов пласман. Тешко дека се освојува, тешко се влегува бидејќи стандардите им се високи. Кога еден ваков, би рекол, излет непромислен, не би сакал да го наречам поинаку, се случува како во случај со корнишоните од Македонија во Европската унија во Хрватска. Колку се ригорозни пак казните во однос на светото? До каде може тоа да доведе? Значи, атрактивните пазари, како што е пазарот на Европската унија, кои што, бидејќи голем број од државите сакаат да однесат производи на тие пазари, посебно земјите кои што имаат слична производна структура како нашата, сигурно дека пазарот на Европската унија е доста атрактивен, каде што има услови да се продаде по релативно повисоки цени, кој што за Република Македонија е доста близок, кој што е еден од главните пазари за извоз на земјоделско прехранбени производи, а сигурно дека со проширувањето, еве сега Хрватска, во околината ни се Бугарија, Романија, Грција, се блиски и лесно достапни за Република Македонија. Второ, пазар на кој што традиционално биле присутни македонските земјоделски производи, сигурно дека директните штети ќе бидат значителни, може би не одма како пари, меѓутоа, сигурно дека после една ваква состојба
И самите земји членки ќе бараат еден позасилен мониторинг на земјоделските производи од Македонија. Чи пред се сигурно дека можно е да се случи забавување на влезот на производите, дополнителни контроли, да бараат дополнителни анализи, сертификати, документи, што сигурно за производителите и оние кои што ќе извезуваат на тој пазар, ќе го поскапи сега самото присуство на тие пазари. Секако дека и времето тука игра огромна улога во поглед на тоа што конкуренцијата би можела да го преземе тој пазар, да ја истисне Македонија од пазарот на Европската Унија. Некои од државите пак ќе го користат како една нетарифна бариера. Бидејќи, пазете, има држави во земји членки на Европската Унија, кои што имаат слична производна структура со нашата, кои што сигурно дека ќе сакаат да извршат, да го искористат ова, за да ги сопрат нашите производи да влегуваат во време кога и тие ќе имаат производи кои што ќе треба да ги пласираат на тие пазари. Може да се случи, конкретно да речеме, не знам, Република Грција, како членка на Европската Унија, и кај нив да стигнат рано градинарските производи и преку една засилена, да речеме, контрола на границите, да ги задржат неколку часа или денови производите додека не се испита, додека не се направат дополнителни контроли, да тие веќе за тоа време искористат и нивните производи веќе се продадат, односно имаат сигурно дека поголема конкурентност. Република Хрватска, која стана сега членка на Европската Унија, да речеме, интересно е како досега Бостанот од Република Македонија, кој што е конкурентен релативно на хрватскиот пазар, во време кога стигнува и нивниот производ од долината на Неретва, да го задржат македонскиот производ во тие дополнителни испитувања, за тоа време да нивните земјоделци бидат пофаворизирани на пазарот на Република Хрватска. Доматот од Грција, бостанот од Хрватска, има ли други опасности? Па, грозијето, да речеме, кое што исто така се произведува во овие медитерански земји, Шпанија, Грција и така натаму. Република Бугарија ни е тука со слични производи кои што одат на европскиот пазар и така натаму. Сметајќи ги во бројка, бидејќи агроекономијата е во прашање. Така. Колкав е извозот, колкав е пласманот? Па, видите, што тоа значи, еден таков извоз во Европската Унија, кога се пласираат земјоделските производи, да речеме, во трети земји? Значи, видите, ние, како Република Македонија, стигнавме веќе до 600 милиони извоз. Значи, 600 милиони евра извоз од Република Македонија, што е извонредно значено и што го подобрува тој трговски биланс на државата. Сигурно дека една ваква состојба, очекувам дека ќе го намали интересот и дека може би вредноста на тоа производство кое што ќе го извезуваме, може да очекуваме да падне. Второ, исто така може да очекуваме дека ова што го зборувам како поскапување на производството што ќе го пласираме во тие држави, да го намали тој девизен ефект што ќе го имаат извозниците, производителите и така натаму. Колку па една ваква случка, една ваква казна која што би стигнала од Европската Унија во поглед на безбедноста на храна, или пак колку пак тоа што Македонија е присутна на европскиот пазар, на тој ригорозен пазар, влијае во склучувањето на договори со трети земји? Колку пак тоа е еден адут повеќе да се рече да, па ние сме присутни на европскиот пазар, еве и кај вас зошто не би дошла да извезуваме? Да, затоа што да речеме некои земји нови, кои што се исто така традиционални и интересни пазари за Република Македонија, да речеме, земете го пазарот во Руската Федерација, често пати, значи, они ги воведуваат, ги преземаат истите стандарди од Европската Унија. Значи, ако ние сме спремни и конкурентни и можеме да извезуваме на тие пазари и нашите стандарди ги задоволуваат стандардите на пазарите на Европската Унија, тие исти производи можат да одат и на тие пазари. Оваа глобализација, значи, прави да веќе немате пазари алтернативни, дека сите пазари се развиваат во насока да применуваат исти стандарди и да сите овие информации кои што се случуваат, вакви инциденти, влијаат генерално и на други пазари. Значи, за да генерално може да се случи да и во тие, значи,
информациите брзо се шират, а знаете, тоа сигурно дека ќе се користат и од нашите конкуренти. Во целиот овој случај, колку може да се постигне државата, да постигне да се избалансира сета таа ригорозност што може да налета од Европската Унија да дојде како бран кон македонските земјоделци и производства? Верувам дека, да речеме, и државата ќе направи свои дополнителни напори за да ја избалансира целата оваа работа. Сигурно дека самите наши инспекцијски служби ќе обезбедат дополнителни напори во иднина да не се случува ова и преку едни такви активности да бидат убедени, значи, партнерите од пазарите во Европската Унија, па и сите останати пазари, дека еве се случил таков еден инцидент и дека за да се врати до вербата и верувам дека тоа ќе се случи. Верувам дека ќе се случи затоа што брзо е реагирано, еве гледаме и реакции дека веќе има. Инспекторатот презема одредени мерки. Еве и тука сме на нашиот факултет, сигурно дополнително се мобилизираат и лабораториите за анализи и за сето тоа да се надмине во еден краток временски период. Казнената политика се заострува, а за да се избегнат натамошни грешки, за овој случај ќе се бара најстрога казна, најавија за минатото издание на Добра земја од земјоделскиот инспекторат. Актуелен е проблемот што неодамна се појави со неквалитетни корнишони и краставици пронајдени во Хрватска, а произведени од Македонија. За што се работи и колка штета може да нанесе на воопшто извозот на земјоделски производи од Македонија? Јас ќе бидам по-конкретен. Значи, краставиците се работи за корнишони са уништени во Република Хрватска, не са вратени на назад, но точно е дека се заради надмашено ниво на резидуи, не е почитуван правилникот за безбедност на земјоделски производи. И присуството на место од 0,2 милиграми ppm во килограм, колко што е дозволено, тамо са најдени 0,14 милиграми по килограм ppm, така да немаме тука ништо спорно. Република Хрватска, нивните служби са абсолютно во право. Направена е грешка од страна на производителот. Не ја почитувал каренцата. Каренца е период кога од моментот на прскање е потребно препаратот да се излачи преко кореновиот систем лисијата или стеблото на растењето и да го има во дозволени граници во плодот. Тогаш се бере плодот. Во овој случај каренцата била 7 дена, производителот прскал на 26.10, а производот го обрал, корнишоните ги обрал на 28. Само после 2 дена. И затоа имаме така големо ниво, до 7 пати поголемо од дозволеното, затоа што не е почитувано правилото на берба. Дали истите корнишони може би се наоѓаат и на македонскиот пазар? Не. Ова можам да кажам, да ја смириме нашата јавност, од увидот што направи инспекторот за храна од АХВ и државниот наш инспектор, фитосанитарен инспектор, ние утврдиме дека ниту еден корнишон не е пласиран од таа оранжерија на домашниот пазар, затоа што има за целото производство склучени договори со Европската Унија. Се прават ли контроли пред да се извезе, бидејќи опасноста е голема? Може да дојде до стопирање на извозот од Македонија на Свет? Јас би нагласил една работа. Ние услов за извоз на земјоделски производи од Република Македонија е фитосанитарен сертификат. Фитосанитарниот сертификат е документ кој гарантира здравствената исправност на растението. Дека во плодот или во растението нема вируси, нема бактерии, нема микроорганизми и така натаму. Но не е услов да за секој производ се дава од аспект на безбедноста присуство на некои химикали со кои е третирано. Зошто не услов? Затоа што ниту една држава во свет не може да контролира секој домат, секоја пиперка или крстајца. Тоа е обврска на производителот. Тоа е должен со законот за пестициди или закон за средства за заштита на растенијата да води уредна евиденција. Кое средство користел, во која количина, во кој временски период и кога го пуштил производот во промет. И таа документација или евиденција да чува 5 наредни години токму за вакви спорни случаи, ако има евентуални судски разврски, да може судот да има како доказ кој е во право, а кој не. И од тие причини ние не контролираме
хемискиот дел во производите, односно безбедностниот дел, бидејќи сметаме дека секој производител е толку одговорен да нема да си сам наштити на себе. И сме фрапирани и изненадени сме од овие случувања, затоа што една сериозна компанија, оваа оранжерија, има 24 хектара со корнишони засадено. Тоа е голема количина и толкова несериозност не е дозволена. Овде ќе бидеме максимално ригорозни кај овој случај. Да нас даме јасен сигнал дека нема да толерираме неодговорни луѓе. Казната по законот е 6 до 12 000 евра за правното лице, 2,6 до 4 000 евра за одговорното лице. И за да бидеме уште поубедливи дека стварно сме решени да се справиме со овие проблеми, ние од судот ќе побараме забрана на дејност за производство и пласирање на земјоделски производи на пазарот, и тоа 6 до година дена, 6 месеци до година дена за правното лице и година до 2 години за одговорното лице. Вакво несовесно работење може ли да предизвика штета на севкупното земјоделство во однос на извоза? Апсолутно, затоа што ние ако се најдеме, не дај Боже, на црна листа и не се забрани извоз на земјоделски производи во Европска унија, како што сега во моментот имаме забрана за извоз на компирот од Република Македонија. Веројатно го знаете, ако не го знаете, ќе повторам, ние можеме само компир да извозуваме во трети земји, но не и во земјите на Европска унија, заради тоа што немаме добар мониторинг на производството. И од таа насока владата одобри на инспекторатот да се формира внатрешна фитосанитарна инспекција, и ние веќе пополнивме одреден процент од тие човечки ресурси со 20 на луѓе и имаме веќе внатрешни фитосанитарни инспектори кои имаат обврска да го следат процесот на производство токму на нивата. И пред да се пуштат производите во промет, тогаш да издаваме сертификат. Но беше потребно да се донесе и мониторинг програма. Фитоуправата донесе мониторинг програми и за компирот, и за лозијата, значи, и донесе мониторинг програма за испитување на резидуи на доматот, на грозјето и на компирот, но не и за краставиците. И од тие причини краставицата не е офатена во таа анализа на ризик. Земјоделските здруженија се побунија против несовесните колеги. Иако ми дозволите, со право, бидејќи никој не посакува заради туѓото невнимание трудот да му биде залуден или повторно да бара нов пазар. Кога се работи со добра желба, кога се работи со добра идеја, кога се работи за добра земја, се случуваат и добри и убави неочекувани моменти. Така и овој пат, во посета на околината на Струмица, екипата на Добра земја имаше можност да честита веридба на еден од нашите добри фармери. Во Струмичкото село Бориево, екипата на Добра земја допатува во еден убав ден, весел ден. Нашите домакини се подготвуваа за веридба. Тука, дома, во дворот, пријателите и роднините им помагаат во приготвувањето на закуската. Мажите околу скарата надвор, а жените околу аранжирањето внатре. Случајно на веридба, но намерно кај семејството Малчеви. Семеен бизнис и месточарството. Во дворот на семејната куќа одгледуваат 50 на молзни крави. Тие и денеска си го добија заслуженото внимание. Се подготвуваш за свадба, так, всушност? Така, така, да. Меѓутоа работата не трпи. Вечерва се, верам, да. Значи работата не чека. Значи кравите не знаат ни празник, ни... Не обичен работен ден. Не е ни чудо, заедничката љубов кон кравите на идното семејство. Невестата е иден ветеринар. На шега го прашавме Миле, дали може би доаѓала на пракса, бидејќи ова е единствената краварска фарма во селото. А твојата идна сопруга, Вереница, да? Како реагира на кравите? Па, дали вика неки доаѓам во куќа каде што има крави? Па, некој не сака да дојдат, туку моја, да дојде. Не само што дојде и влегува кај кравите. И влегува кај кравите? Да. Она се занимавала со фармерство? Не, не. Исто како и ти, кај научиш, кај го пренесеш? Да, нормално, нормално, да, заедно планираме да прошириме, него ако... Ако не да земиште, значи... Так, так, за тоа се бориме, да прошириме, но пред се земја.
Тоа што пак како основна потреба, Миле, како идна глава на семејството Малчеви, ја посакува е земјата. Имено, тој и таткото Бранко се регистрирани како земјоделци со респектибилна краварска фарма каде што се произведува во просек 300 литри млеко дневно. Но главен проблем им е храната за животните. Велат дека субвенциите се добре дојдени, но недостатокот на земја ги спречува во проширувањето на фармата и во обезбедувањето на храната. За двете краја почнем и почнаваме да се шираме. И ето се, да се стигнаваме до тај проект 50. Задоволни сме. Просеко негде е около 22 литра од погрло. Добро е, не е лошо. Живее се, само нема храна да има услови да се произведена храна. Ние ќе биде по-рентабелно, по-исто, по-пива сега. Вратава некако, вразува на крај се сопреја. За на пет, ако добиваме некоја земјиште, ќе прошираме, ако не, ќе останаме тава и може би ќе намалива. Но не се издржава со тая без храна за една хубава храна. Значи, проблем е земјиште и проблем е храна, бидејќи не може да произведете храна. Меѓутоа и во однос на условите за одледување добиток, имате ли уште простор или... Нема толку, тоа е... Капацитетот ви е полн? Полн, нема више ништо, дек да ставам јати храни, треба се телет, нема место, чудам се дек да ги сместам, нема, што се значи. И от таа страна сме обврзни со просто тоа. Има ту, овде на селско место, сакаме да го прожирва таму да го. Таа, нема кој да ни даде, нема кој да ни трчкаме, три години веќе каде. Затоа што прашањето е дека сега има полно акции што се однесуваат на здружување, што се однесуваат на капацитети кои што се во околина, кои што биле напуштени, кои што се нудат за нели проширување на семејниот бизнис, веќе да стане бизнис кој ќе биде сериозен, иако 50 на крави се сериозна бројка. Кај нас тоа го нема, нели не викат да тие задругите се сега, ама нема никој со толков број што ќе се што може да се здружува. Меѓутоа имаат и простор, но можеби некој ќе понуди простор. Па простор нема, едноставно не знам што да кажам, нема простор. Значи сакаме да прошириме. Не вие да нема, проширите, нема, некој да ви понуди простор, а вие да ги одледувате не, заеднички да, не, да работите. Не, нема таков. Според она што ни го раскажаа Малчеви, тие се членови и на Федерацијата на фармери. Потребно им е земјиште каде што би ја преместиле фармата, со која се занимаваат од 2007-та, кога почнале со 2-3 крави. Зато и се надеваат на новиот оглас за распределба на земја, како што и еднаш им успеало, но заради проблеми во процесот, распределбата била поништена. Тоа е и свадбената желба на Миле, за да може знаењето и љубовта за одледувањето крави и производството на млеко да го остави во наследство на третата генерација фармери кои ќе го продолжат овој успешен семеен бизнес. Медот не го произведуваат пчеларите, медот го произведуваат пчелите. Но за да може овој вид на храна да биде и лек, тоа што можат пчеларите да го направат е да се грижат за пчелите за нивната здрава животна средина. Во денешното обременето време на живење со многу пореметени еколошки фактори на животната средина представуваат предиспонирачки фактори за појава на многу болести и оттаму пчеларот треба да превенира внесување на болести и заразување на своите пчелни семејства. Оттаму ова дезбариера представува местото на влезот на пчеларникот, каже што секој посетител, вклучувајќи го и собственикот, мора да згазне со своите чевли во сунѓер натопен во дезинфициенс, на тој начин ја превенира постапката и перење на раце со
дезинфециенс, значи и тоа е една од процедурите за правилно пчеларење со добра пчеларска пракса. Значи, секој пчеларник потребно е да има просторија каде што ја чува опремата, алатот, приборот, репроматеријалите, заштитните одела и, одела и така натаму. Во тој контекст, за да работи безбедно, да не се вознемирува кога пчелите ќе се вознемират, се заштитува најчесто само главата, со така наречена пчеларска капа, односно пчеларска блуза. Најважното е пчеларскиот нож и димилката со која што му е десна рака при манипулацијата со пчелите. Многу битна работа за пчеларникот е самата локација на пчеларникот. Потребно е да биде изберена на исцедно место, потребно е да бидат направени постоја за пчелните кошници, стазите да бидат уредени и она што е многу битно, обкружувањето во пчеларникот и во самиот пчеларник со засадување на одредени интересни растенија за пчелите кои што се медоносни, кои што го привлекуваат вниманието. И тука на мојот пчеларник имаме голем број на растенија кои што се и лековити, и зачински, и медоносни. Тука е мајчината душица. Понатака имам повеќе корени лаванда, рузмарин, жалфија. Тука се овошките кои што се распоредени од реши, мушмули, јаболки, кајси, јапонски јаболки, бадеми, лешници и све она што е во блиското обкружување, а блиско обкружување се мисли барем на 1-3 километри оддалеченост на медоносните растенија од локацијата, бидејќи се смета дека тие 3 километри се сасим доволно да пчелите економски одат, ги посетуваат, носат полен, нектар, прополис за своето пчелно семејство. Затоа локацијата сметам дека е многу битна и за здравјето на пчелите. Значи, често пати кога локацијата ќе биде погрешена, кога не е на исцедно место, кога е на место каде што доминираат испарувања различни или близу до фабрики, или пак кај што има многу влага, значи, се соочуваме со голем број на проблеми во поглед на API техниката, технологијата, продукцијата на пчелните производи и здравјето на пчелите. Веќе период кога пчелите почнуваат да се зазимуваат, значи почнуваат да го формуваат своето клубе, облик на пчелите кога се здружуваат едно до друга, кога ја штедат енергијата, нема многу движење, штедат од храната и на тој начин успеваат успешно да презимат преко зимата. Демонстрираме правилно отварање на кошницата.
Ова е веќе фаза есен, кога пчелните семејства се припремаат за формирање на зимското клубе. Последна проверка за количините на храна, квалитетот на храна, правилниот распоред на храна и здравјето на пчелите. Во оваа ситуација се гледа дека имаме доста мед, пчелите се мирни, имаме една хармонија во нивното работење и нема потреба повеќе да ги вознемируваме. Едноставно, кога пчелите се заштитени со здравјето, кога има доволно храна, нивната перспектива за презимување е добра, што значи дека пчеларот добро си ја завршил работата, обезбедил доволна храна, обезбедил микроклимат во кошницата и се надева дека ќе ги презими добро своите пчели за напролет, кога ќе почне веќе припрема за главната паша. Секој пчелар на својот пчеларник пожелно и исправно е да поседува и средства за заштита од убот од пчели, поготово за оние посетители, гости, кои што се може би алергични на пчелен убот. И затоа во мојот пчеларник постојат 5 комплета за антишок терапија, односно терапија при анафилактички шок причинет од убот на пчели. И овде доаѓа синопенот, адреналинот. Овде се шприцеви игли во случај да или во близината и така натаму. И мојата професија налага да јас секогаш бидам спремен за да во овакви ситуации се даде прва помош, бидејќи овде грешка е недозволена, поготово што кај мене доаѓаат и студенти кои што не се знае дали се алергични или не се на пчелен убот. Значи човекот мора да биде спремен, секогаш спремен за да се заштити од несакани дејства, ризикот, така наречен анафилактички шок. Како и секоја емисија, и овој пат ќе ве запознаеме со лековитите својства на дел од хранливите производи. Доматот представува вкусен и лековит зеленчук. Во Македонија се одгледува во големи количини и често се користи во исхраната, како свеж, во форма на сок или како додаток на јадењата. Неодамна спроведените научни истражувања покажале дека кај луѓето кои во својата исхрана редовно консумираат домати, постои помал ризик да заболат од кардиоваскуларни и малигни заболувања, но и други хронични болести. Доматот е високовредна намирница, која во себе содржи многу малку масти, калории и холестерол, а обилува со витамини А и С, со бета-каротин и минерали. Едно средно голем свеж домат во себе содржи само 25 калории, а е одличен извор на витамини, минерали и други корисни и лековити состојки. Доматот содржи и ликопен. Ликопенот е јак антиоксиданс од групата на картиноиди. Човечкиот организам не може да ги синтетизира картиноидите, па затоа тие може да се внесат во организмот само преку храна богата со ликопен. Апсорпцијата на ликопенот е поголема и подобра кога се консумираат производи од домат, отколку која се конзумира свеж домат. Се предпоставува дека приготвењето на доматот од него се ослободува ликопенот и на тој начин тој полесно може да се апсорбира. Ликопенот е докажан антиоксиданс кој помага во отстранувањето на слободните радикали од организмот. Слободните радикали се нестабилни молекули на кислород кои предизвикуваат рак и други сериозни заболувања.
Поради тоа, доматите играат клучна улога во превенцијата и лекувањето на многу сериозни заболувања. Истражувачите и научно ја потврдиле заштитната улога на ликопенот во настанувањето на ракот на простатата, како и во намалување на ризикот за рак на желудникот, на дојката и на кожата. Мажите кои консумираат 10 домати неделно имаат 45% помали шанси да заболат од рак на простата. Ликопенот може исто така да го успори и растот и ширењето на ракот на простатата, кај лица кои веќе се заболени од оваа малигна болест. Ликопенот го има во лубеницата, црвениот грейпфрут, гуавата, папајата, но најмногу го има во лушпата на доматот. Препорачан дневен внес на ликопен е од 5 до 10 милиграми. Доматот содржи и органски соединенија терпени, кои помагаат во блокирањето на туморите. Други намирници со висока концентрација на терпени се билките како розмарин, тимијан, оригано, босилок и нане. Доматот ја подобрува и работата на цревата, кардиоваскуларниот систем, помага при диабет, воспаленија на дишните патишта, ја штити кожата од штетните сончеви УВ зраци, ја превенира слабокрвноста, го зајакнува имунитетот, штити од рак. Доматот ја подобрува работата на цревата, тоа е природно средство за полесно празнење на цревата, па им користи на лица кои патат од запек и хемороиди. Исто така, поволно делува и на високиот крвен притисок, ја стимулира функцијата на панкреасот, ја подобрува циркулацијата на организмот. Доматот е природен лек и за слабокрвноста, а ја регулира и шекерната болест. Се одјавуваме од овдека, од Струмица. Струмичани, повторно ќе ги посетиме за два месеца кога ќе почнат активностите за раногладинарските производи во оранжериите. Останете со Македонската телевизија, добра земја за 7 дена повторно. Имајте убав ручек, пријатно.